Здраво на сите и добро дојдовте во моето видео. Во ова видео ќе ви покажам три работи кои што мене импресионира на мојот YouTube канал. Па да започнем. Прва работа што ме импресионира е тоа што ме гледаат повеќе луѓе кои што не се претплатени на мојот канал, отколку оние кои што се претплатени. Во процент тоа изгледа 76,7% кои што не се претплатени на мојот канал, а 23,3% се оние луѓе кои што се претплатени на мојот канал. Се надам дека луѓето кои што се претплатени на мојот канал ќе се зголеми во проценти. Втора работа која што мене ми импресионира е тоа што... Погледнете ги бројки бе луѓето. Само две нивоа се испунат. Првото ниво е од 18 до 24. Тоа е повеќе од половина скоро. 55,3%. И нешто во второ... Исто така многу ми импресионира е луѓе ме гледат од 55 до 64 години. Тоа се 44,8%. За скоро половина. Ми се допаѓа и немам проблем да имам гледачи кои што се од таа старосна граница секако. И трето нешто кое што мене ми импресионира е тоа што луѓето кои што ме гледаат, што пишуваат нито за да ме пронајдат. Момент. Вака. 55, што е повеќе од половина, 55% пишуваат Мартин Петров, односно мојот име и презиме. А другите остаток, што се под 3%, се вежби за слабење, вежби за стомачни, вежби за слабење на стомак, 5 минути full body workout, тоа е повеќе од 1%. Да. Значи, доста популарно е моето име и презиме во контекст на она да ги понадат моите видеа. И се надам дека ви се допадна ова видео, доколку ви се допадна ставите лайк, доколку не ви се допадна ставите дислайк, субскрајбите во знак поддршка и се гледаме во следно видео. До тогаш, поздрав! Peace!